Што е ова, Вики? Станови на луѓе живеат горе, има. Станови? Па некогаш да било нешто друго. Некој зандани. Еве, најдовме едно зафрлено. Зафрлено, не е баш зафрлено, меѓутоа многу туристи не може да го видат. Меѓутоа место кое е добро да се направи селфи пред мостот Понте Векио. А еве ги двете кули, ама од оваа друга страна. Малку перспектива. Тука може да се фатат. Инаку Фиренце е позната и по кожа. Тука гледаме многу продавници кај што се продаваат кожни работи. Чанти, јакни. Ботега дарно. Убави работи имате. Пипо. Ова е влез на мостот Понте де Векио, а? Причашија кога да ме сеќаваш. Само да е посудено. Не можеш да поминеш што толпа луѓе. Ова е добро макар. Да. А Понте Векио е уствари исто како оној мостот во Венеција што е... Како се викаше? Да, заборавивме. Риалто, да. Значи, полн со продавници. Значи, одиме по мост, а воопшто немаш чувство дека одиш по мост. Затоа што мислиш дека одиш низ некоја улица со продавници. Порано биле овде продавници, тоа намена е направен мостот. Биле месари, Да. Да, и златари. Ова улица има и доста злато, продавници со злато сега. А месарите има месари остана? Од месарите злато се. Од месарите станаа златари. Фиренце е главен град на Тоскана. А главно место во Фиренце е едно од главните место во Фиренце. Понте дел Векио. Не може да се разминам со туристи. На овој мост најмногу има продавници со злато. Баш златно. Да, златна уличка. Музика, музичари. Ама има и што продаваат разни купости, да не кажам. Ова би шурок надоле, ама се отки на човекот. Да, бе, балудилото на овој момент го прикажу убаво. Не ни треба GPS. Само следија гужвата. Толпата. General over time is to have a Ова со коњите го имам видено во Виена, таму е на многу високо ниво направено во центарот на Виена. А и овде е на добро ниво. Има и во други градови, ама не знам, ова е прв пат после Виена кај што гледам дека по улиците одат со коњи и кочи. Исто така е познато по тартуфите. И овде може бесплатно да се проба. Доколку сте љубители. Дефинитивно овде машките појки се дотеруваат од жените. Секој второ дојќане со дела и со машка гардероба. Машко италијанец не е маж ако не се дотера. И тоа мора да биде тесна панталона, Ама сако, мајца, кошула. Толку продавници за мажи. Бутици од дела. Дискриминирана сум. Фала Богу, една држава кај што има поише продавници за мажи него за жени. on YouTube. Yeah, on YouTube. YouTube, Instagram, Facebook, everything. Thank you, brother. You work here? Yeah. What is this store for? Okay. Интересно му беше дека снимав и ме праша дали снимам за YouTube. Ти му рече да? Ова е H&M продавница. Да бе, ева да го овој. Ова е газда. Од тука. Значи во Фиренце постои така наречена ZTL зона, кратенка од една италијански зона трафико лимитато, а преведена на нашки значи зона каде што е лимитиран сообраќајот. Тука можат само резидентите и доколку овде дојдеш со кола немаш дозвола, огромни се казните. Затоа овде има многу малку коли, па и тие малку, ја не знам како поминуваат овде. Огромна е гужвата. Се движиме кон плоштадот Синьори и кон Палата Векио.
Де Уфичи галерија. Меѓутоа секаде гужва, редиците се огромни. Картите не се баш ефтини. А ова пред нас е ред за сендвичарница, ова антиковинаја. Додека стоиме во ред, гледаме што има на Инстаграм. А чекаме веќе колку? Поминаа 5 минути, нема се, може и 10. Зато што сте помлади побрзо шетите, ова после не се издржува баш. Овако муте. Ти старата, не си стара, не. Не сум стара, ама тешко Ама не се е. чека. О, види Не, колка вака. е лево и носи овој. Значи, да наоѓаме пред антиковинајо. И ова е толку автентично. Затоа решивме тука да дадеме да јадеме. Да. Што ќе јадеме? Некој сендвич? А нема друго и да сакаш. Само сендвичи? Да. Добро. Јас со мортадела. Tanto il più recensito. Уште чекаме. А Авантико има 1, 2, 3 и едно карши, 4. 4 дуќани, штамбови, шанкови. Значи, Фиренца е позната по кожа, Да. а би ќе овде се поднови со едно ранче. Чекај. Покажи него. Кожата е рачно направена во Фиренце, значи, и многу убаво, многу квалитетно. Црвена, ма ова зелена боја никош не можам да ја најдам кај нас. А црвена Да. може. Фиренца беше фантастична, ама ние нашето патување го испланиравме така што продолживме до Монте Катини Терме. Сега стигнавме тука и од овде утре патуваме за Пиза, Лука и Понтедера. Уште малку да прошетаме да ја видиме Италија.